Кондиторските производи во Лион Свети Николе ги изработуваат 172 вработени, од кои дури 35%, односно 62 лица, се со посебни потреби. Оваа фабрика ја прави лидер во Источна Македонија кога во прашање е вработувањето на оваа категорија на лица, кај кои вработувањето е најголем проблем. Нивните работни места се отворени благодарение на помошта од државата за вработување на лица со посебни потреби. Стимулативните мерки се преку доделување на 20 просечни плати, преку доделување на 100.000 денари за адаптирање на работното место, преку разни помошти при набавување на опремата, што само по себе доволно зборува колкава е помошта за компаниите и стимулот да се вработува оваа категорија на луѓе. Ова за менаџментот на Лион значеше можност да инвестира во обука на своите идни вработени. Бидејќи во државата се судруваме со еден проблем на кадар кој не е стручен, а ваквите мерки што доаѓаат од владата ни овозможуваат да полесно ги одбереме луѓето што знаат и полесно да ги обучиме пред да ги пуштиме во процесот на производството. По Мак Прогрес Виница, Лион е една од ретките фабрики во овој дел на државата која се занимава со производство на кондиторски производи. Тие се автентично наши, наградувани и треба да ги направиме исто така како нови производи да ги уведеме како дел од Република Македонија, каде има и иновации у производството на кондиторските работи. Компанијата Лион постои од 1998 година и годишно произведува околу 3000 тони кондиторски производи. Производите на Лион се присутни во 26 држави, каде завршува приближно 25% од производството.